На апелите на Институтот за трансфузиона медицина за дарување на ковалесцентна плазма добиени од сите оздравени пациенти кои ги исполнуваат условите за дарители, најголем број се огласиле крводарители од источниот регион. Од досега обезбедените 142 единици ковалесцентна плазма за третман на пациенти заразени со ковид-19, дури високи 63% се од 10 општини од источниот регион. На ранг листата за дарување на популарната така наречена животоспасувачка течност, високо котираат крводарителите од Штип и Виница, кај кои на почетокот на пандемијата имаше одбивност и страв од дарување. Меѓу крводарителите кои успешно оздравеле од коронавирусот се среќаваат и млади лица кои за прв пат даруваат крв. Општината Виница, која во повеќе наврати е прогласена за шампион во крводарувањето на драгоцената течност, се гордее со хуманоста на дело, бидејќи нивниот Црвен крст преку пропаганда за значењето на ковалесцентната плазма успеа да ги разбие сите табуа поврзани со дарувањето на крв од пациенти кои се соочиле со кобната зараза. Еден од дебитантите во хуманата мисија е Дејан Ристов од Виница. Во неговата изјава вели дека од ковид-19 заболел во август. Имал полесна клиничка слика со симптоми како малаксаност, без осет мирис и вкус, и по неговото успешно заздравување одлучил да помогне таму каде што навистина е неопходно. Апелите на крводарителите се однесуваат и на фактот дека со дарувањето на крвната плазма покажуваат вистинска хуманост, следејќи го својот човечки инстинкт да се помогне на пациентите кои во моментот се соочуваат со ковид-19.